Над 70 учесници од Русија, Полска, Србија, Босна и Херцеговина, Бугарија и Македонија се дел од петтата меѓународна конференција на Правниот факултет на УГД. Авторите зборуваа за четири теми: право, политика, општество и медија и комуникации. Мојата тема е за комуникацијата. Мојата тема е за комуникацијата, односно за влијанието и местото на лажните вести. За мене е задоволство да учествувам на конференциите на Универзитетот Гоце Делчев, затоа што самиот универзитет зазема сѐ повисоко место во својата работа. Заявява все по-интересно място в своите разработки. Интересни теми имаше и од областа на правото. Тема мог рада се односи. Темата на мојот труд е уставната заштита на граѓанските права. Во таа смисла зборував за улогата на судовите и другите институции кои имаат важна улога во заштитата на граѓанските права. Во мојот фокус е Република Србија, но тоа се теми кои имаат универзално значење. Фокус ќе бити Република Србија, али су то теме које негде имају универзално значење. На конференцијата се зборуваше и за одговорноста на извршителите во Република Македонија. Истражувањата покажуваат дека самите корисници на услугите на извршителите не се доволно заштитени, односно институтот одговорност на извршителите не е доволно правно уреден и концизно уреден, за да може да кажеме дека оштетените ќе добијат навистина правичен надомест за претрпената штета од вршењето на, ете, недозволени дејствија од страна на извршителите. Специјален гостин на конференцијата беше професорот Галев. Да изложам неколку тези, да изложам неколку аргументи зошто на Република Македонија и е потребно да работи и донесе Граѓански законик на Република Македонија како еден од трите столбови на кои се засновува правниот систем и поредок на секоја модерна и современа држава. Новина на оваа јубилејна конференција е секцијата на млади истражувачи, каде што има 15 учесници од Македонија и двајца студенти од Бугарија.